Ok, здраво на сите кои што го гледаат ова. Пред се, здраво тебе, добар ден, Здравко, и ти благодарам што прифати да учествуваш во ова тест драйв експериментално интервју разговор што ќе го правиме. Ќе земам една минута да им објаснам на оние кои што ќе го гледаат ова, дека станува збор за еден мој обид во рамките на Площад Слобода, проект од поддржан од фондацијата Хајнрих Бол, да уредам една публикација текстови од луѓе кои што јас лично по дискреција ќе си ги изберам, а кои што размислувања ме возбудуваат и ми ветуваат дека може би е возможна подобра иднина. Здравко Савевски е еден од тие пет луѓе кои што ги одбрав. Нашиот пристап е дека го замислуваме невозможното, особено во време кога е тоа многу тешко и особено кога тоа подразбира едно комплетно замислување не само на иднината и општеството во кој што живееме, туку и на нас самите во нив и нашето функционирање во нив. Да речеме дека зборуваме за некакви огледи за трансформација, системска трансформација на иднината. И се работи за публикација од неколку текстови врз кои ќе ги базираме овие интервјуа. Преку интервјуата ќе прочачкаме некои теми кои што се спомнати во текстовите на авторите, меѓутоа нормално нема да ги откриеме цели до самото излагање на публикацијата, за да потоа бидат интересни за читање. И Здравко Савески на оваа публикација придонесе со еден текст кој што се нарекува «Кон зелената економија на иднината». Значи, официјално здраво, здраво, здраве. Добре дојде и ти благодарам на придонесот до сега, а и на овој што ќе биде во наредниве половина час. Да, здраво и од мене. Баш ми е задоволство што можеме малку да поразговараме на овие теми кои се исклучително важни. И чести задоволство, дефинитивно. И поздрав до сите што не гледаат. Здраве, да почнеме одма. Јас, кога го читав твојот текст, замислував некои прашања со кои што, како што реков, ете, ќе начнеме некои од темите за кои што зборуваш, меѓутоа нема до крај да ги издискутираме. Меѓутоа, ете, во самиот свој текст почнуваш и мислам дека е корисно да позборуваме за тоа, а и методолошки исправно, околу дефиницијата на културата во која живееме. Значи, јас социолошки одбивам за зборување, за постоење на менталитет, туку зборувам за State of the Union, за колективно несвесно, за колективни психолошки состојби, меѓутоа генерално обштествено условени состојби кои што се манифестираат со одредено прифатено однесување кое што е таква некоја наша култура. Оваа култура која што ја живееме е се уште резултат на вредности создадени во време на војна или во поствоено време. Зборувам уште за Првата и Втората светска војна. Ова се вредности кои што се создадени пред воопшто да постои интернетот и пред воопшто да се случи овој драстичен техничко-технолошки развој кој што се уште дискутираме дали е корисен или не, дали не турка во провалија или некаде напред. Па ајде да позборуваме за таа култура во која живееме. Да, културата во која живее еден човек е доста важна и ги обликува неговиот вредносен систем, дефинитивно. Например, Ерих Фром зборува за обштествен карактер во секое обштество кое го има и едноставно еден обштествено-економски систем не може да издржи на долг рок да постои ако не обликува одреден обштествен карактер кај луѓето, кои ќе го направат тој обштествено-економски систем траен, значи кој ќе му ја гарантираат неговата трајност. Значи, има карактер кој е пожелен од дадено вид на едно обштество и карактер кој е непожелен. Е, сега ние живееме во систем на капитализам и тој систем наметнува, наложува одреден обштествен карактер, одредена култура, ако сакате, и таа култура си е дефинирана со одредени параметри. Нужно не значи дека еден човек ќе биде во таа вредностна рамка,
но тоа е она вредностна рамка што од гледна точка на системот е пожелна и која се им се наметнува на луѓето. Она што е многу важно за таа системска рамка на која им се сугерира суптилно на луѓето да ја прифатат, е конзумеризмот како начин на живот. Конзумеризмот едноставно значи дека вие го наоѓате задоволството на живењето во купувањето нови работи. Бара задоволството во животот да се наоѓа во потрошувачката на пари и на тој начин да се најде задоволството, кое парадоксално, откако производот ќе биде купен и откако ќе бидете бомбардирани со реклами да дека има некоја нов производ сличен на тој кој вие мора едноставно да го купите, иако имате сосема функционален производ во вашите раце, вие земате и го купувате и него. При тоа многу често се случува да се земаат кредити за да се купуваат тие често непотребни работи кои веќе се имаат и на тој начин се држат граѓаните, луѓето во должничко робство. Зошто ова е многу пожелно од гледна точка на системот? Едноставно не може да има онолково производство на стоки како што го има во овој момент, ако ја нема ова прекумерна потрошувачка. Треба да има толку високо ниво на производство, бидејќи преку производството, меѓу другото, се остварува профит, а во рамките на капитализмот профитот е главниот двигател за производството. Така што тој систем ги потикнува луѓето да трошат и дури да се позаимуваат за да можат понатаму да трошат, а тоа од гледна точка на односот кон екологијата, кон животната средина, кон природата е исклучително лош однос, бидејќи сето тоа наметнува преголема потрошувачка на природните ресурси. А природните ресурси, наспроти, она предпоставка која е вградена во системот на капитализмот, дека природните ресурси се неисцрпни, тие не само што се исцрпни, туку и се при крај, особено некои од нив, така што за само неколку децении, 2, 3, 4 максимум, доста од природните ресурси ќе бидат исцрпени целосно и едноставно ќе ги нема, што е огромен проблем меѓу проблемите на климатска криза. Значи, меѓу другото, покрај климатска криза, ние имаме и криза на природни ресурси. Здраве, под прашање во контекст на ова, токму што го кажа сега, и во контекст на културата која те побарав да дефинираме. Преска на самиот почеток спомнав дека и со тебе, и тебе кога ти пристапив, и на сите луѓе со кои што зборувам и работам на ова, беше идејата да го замислиме незамисливото. Меѓутоа, ајде да продискутираме како е трансформирано незамисливото од тогаш кога оваа флоскула е првпат изговорена до денес кога ние го замислуваме, односно како се сменила и трансформирала таа утопија наша во контекст на ова потрошувачко, исклучително потрошувачко општество до кое што стигнавме. Да, спомна една важна парола од 68-ма, да бидеме реални, да го замислиме, да го бараме невозможното. И тоа е она која е многу клучна работа во овој ден, денес, со уште поголема тежина и важност отколку што беше во 68. Бидејќи во овај момент, само замислувајќи го во наводници невозможното, ние можеме да бидеме реални. Додека мислењето дека иднината може да биде копијак на сегашноста, дека иднината ќе биде горе-долу иста за нас и за општеството,
и за светот, иста како и денес, тоа е едноставно сега утопијата. Значи, и сега, многу чудно е што доста голем број на луѓе едноставно не можат да замислат општество кое би било поинакво од денешното, кое би било или подобро значително од денешното, или кое би било доста полошо од денешното. Значи, едноставно мисла дека сегашноста ќе продолжи каква што е неограничено. И сега, зошто е уништена вербата и стремежот да изградиме подобро општество од ова што го имаме денес? Може би, особено во земјите од бившиот социализам, тука ја имате безперспективноста, т.е. безалтернативноста. Например, кога живеевме во социализмот, алтернативата беше капитализам. За некој беше тоа подобро, за некој беше полошо, но денес луѓето не ја гледаат алтернативата на капитализмот. Се мисли дека капитализмот е тука и дека тој тука ќе остане. Дури и во левичарски кругови, кои начелно ќе кажат дека Фукујама немал право кога кажал дека ова е крајот на историјата, тие фактички се однесуваат како да навистина дошол крајот на историјата на идеите, дека едноставно не може да се изведе поинаков систем од капитализмот. Реалноста, од друга страна, е таква што ние, ако на краток рок не успееме да го замениме капитализмот, тогаш се соочуваме со катастрофални и незамисливи последици по сите нас. Така што едноставно денес не е дебатата дали треба да замислуваме нешто поразлично, туку денес повеќе од било кога, повеќе и од 68-ма, е клучно да бидеме реални и да го замислиме невозможното. Во текстот понатаму, ете, дискутираш, констатираш неколку состојби преку кои дојдовме до ова диреджа, и таму се сретнуваат некои клучни термини кои што доминираат и во поделба на Джейсон Хикел, што сега ја читам, што ми ја подари твојот превод, и во одраст речникот за новото доба. Тоа се некои термини као капитализам, акумулација на богатство, екстракција, максимизација на профит, монетаризација, комодификација, економски раст, БДП. Ајде да ги продискутираме овие клучни термини, меѓутоа не од феноменолошки аспект, туку зошто се овие, ти на почетокот го ја спомна таа индивидуалната страна на потрошувачкото општество и како таа не турка нас во индивидуални бездни провали. Меѓутоа, овие термини се колектив, некои многу големи колективни феномени кои што токму не имаат доведено до оваа ситуација на замислување на поинаква утопија. Ајде да ги продискутираме тие, особено еве, например, мене ме тригернува многу што се уште денеска еден од главните начини за мерење и одредување на добробитта на човекот е бруто домашниот производ. Една формула која што е де факто создадена во време на војна, во време на развој на војна, да речеме, војно производство, трговија, индустрија и така натаму, ден денеска се уште го користиме како некаков показател на нашата добробит, иако во него ќе се израчуна сечење на одредена шума и продажба на тие дрвја, а нема да се израчуна моите три посети на мојот повозрасен сосед денеска неделава и тоа што ќе му донесам од дуќан, од пазар, или може би што ќе се погрижам за хигиената во неговиот дом. Тоа нема да влезе во бруто домашниот приход, а нема ни да биде израчунато како вредност,
а ние постојано создаваме вредност која што ги надградува квалитетите на нашите животи, меѓутоа не се брои, не се мери со она што веќе го имаме, веќе стотина години како формула. Да, она денес економиите се мерат и нивната успешност се мери преку зголемувањето на бруто домашниот производ. И тоа е исклучително погрешно мерило кое во светски рамки веќе се проблематизира. Има повеќе проблематични работи околу БДП, меѓу другото она што тој критериум го мери и она што не го мери, и ти самата тоа го спомна убаво. Значи, она што БДП мери е потрошувачката на пари. Зашто конкретно се потрошиле тие пари е тотално ирелевантно од гледна точка на БДП. Например, ако буквално платиме некого да исечи цела шума на водно, тоа ќе значи раст на БДП. Имало обрт, да. Да, значи, биле платени тие луѓе што ќе исечат шумата, и ојнаш, као сека, тоа се мери во влегува во растот на БДП. Од друга страна, кога некој неплатено се грижи не само за свој роднина, туку му помага, покажува својата хуманост на тој начин што им помага, например, на бездомниците. Бидејќи не зема пари за тоа и бидејќи е незамисливо за него да земи пари со кои ќе обезвредни собствената активност, помагајќи им на бездомниците, тоа, бидејќи не поминува пари, не влегува во БДП. Исто така, исклучително... А де факто влијае на добробитта на одредени луѓе, која што не е измерена. Или, например, исто така, и важна димензија е, ако расти БДП, тоа не значи дека на сите им се подобрува животниот стандард. Тоа може истовремено додека расти БДП да дојди до концентрација на богатството во мал број раце и на мал сегмент богати да им се зголемило богатството, а мнозинството населението да осиромашило. Или од еколошки аспект, ако поголем процент од луѓето решат да возат велосипед наместо да одат со кола на работа, тоа ќе предизвика пад на БДП. И сега, во едно општество, во еден град, каде што луѓето помалку возат точак, повеќе возат точак, одеднаш воздухот во тој град ќе се подобри. И сега, од една страна имате подобрување на воздухот во тој град, од друга страна имате негативно влијание во БДП. И самото тоа ви кажува дека не е добро мерило БДП за благосостојбата на едно општество. БДП мери раст, економски раст, не мери развој и не мери благосостојба на луѓето. Нас ни треба поголем развој, поголема благосостојба, но не нужно поголем економски раст. Ако се намали економскиот раст, т.е. ако дојди до degrowth, или она што го преведуваме како одраст, тогаш не значи дека ние ќе изгубиме нешто, туку напротив може да значи дека ние ќе добиеме. Значи, благосостојбата нужно не е врзана со пораст на БДП. Значи, не е нешто само по себе трагично ако дојде до пад на БДП, но важно е до во кои делови, во кои сегменти на БДП дошол до пад. Ако падне БДП, бидејќи се влошило здравството или се влошило образованието, тогаш тоа нормално дека е лошо. Но ако дојде до пад на БДП, кој се должи на повисоки еколошки стандарди, тогаш ние не треба да паничиме, туку треба да бидеме среќни заради тој пад. Значи, одрастот не е едноставно негативен економски раст, туку е пораст на квалитет на активностите поврзани со
со квалитет, со активности кои придонесуваат за благосостојбата на поединецот и благосостојбата на општеството, а намалување на оние платени активности кои едноставно само придонесуваат да биде едноставно полошо во општеството. Така што мора да се откажиме од сакрализацијата на БДП и мерењето на нашата благосостојба преку економскиот раст. Здраве, читајќи го твојот текст, токму во овој дел каде што зборуваш како дојдовме до ова диредже, звучи дека сите оние работи кои што биле наметнати како високо котирачки во вредносниот систем на капитализмот, се она што не е во ред денеска. Со се она што го предизвикува ова. Значи, токму тоа, акумулација на богатство, апроприација на природни или било какви ресурси, инфраструктура, јавно-приватни партнерства, комодификација и така натаму. Да, значи, она што... Ете, ние имаме сериозен проблем со климатската криза и клучното прашање е зошто ние се соочуваме со огромен екзистенцијален проблем кој ќе ни го влоши животот, кој ќе предизвика смрт на огромен број на луѓе и пат на квалитетот на живот на уште небројни милиони, а ние едноставно не се премногу замараме околу тоа. И сега, обично се лоцира вината во немањето на еколошка свеска луѓето. Но, прашањето е дали на луѓето им се обезбедило доволно квалитетна информација дека која е реалноста со која се соочуваме во овај момент. Дали им се понудиле можности како да преминат на еколошки поодговорен начин на живот? Одговорот и на двете прашања е негативен и сега, ако одговорот е негативен, тогаш како може причината за незаинтересираноста да се бара кај еколошки несвесните граѓани, т.е. на недоволно високата еколошка свест. Не се работи за еколошката свест само по себе. Туку систематски се потиснуваат податоците кои кажуваат дека ние се соочуваме со ултрасериозен проблем кој е ургентен. А тоа се прави бидејќи сето тоа оди против логиката на капиталот. Значи, едноставно, потрошени се 30 години откако станавме свесни дека климатските проблеми се сериозен проблем, но тие 30 години не се изнајде решение, ништо не се направи, баш бидејќи проблемот се бараше во рамките на системот, во рамките на капитализмот и при тоа не се гледаше дека самиот капитализам е оној што е проблем. Самиот капитализам е проблем бидејќи неговиот мотив за исцедување профит бара да се третира природата и луѓето како ресурси кои ќе се процесуираат, ќе се третираат како стоки со цел да се извлечат пари. Идејата не е да се зачува природата, туку да се извлечат пари од активностите. И сега, во капитализмот, ако вие не играте по правилата, тогаш ќе бидете истиснати. А за да не бидете истиснати од правилата, вие морате да вршите активности кои ќе значат со што помалку пари да извлечите што поголем профит. При тоа, значи, ако можете да не платите за еколошката деградација која ќе извршите, тогаш вашиот профит ќе биде поголем. И сето тоа постојано се прави од хаотична мрежа на голем број капиталисти, неповрзани меѓу себе, но тоа
кај природа се акумулира како сериозен проблем. Така што веќе немаме, имаше 30 години, каде што можеше, ако капитализмот беше способен да изнајде решение за проблемите. Сега, се уште да му се дава шанса на капитализмот, значи да се изгубат преостанатите години кај што може нешто да се направи. Така што едноставно ние немаме привилегијата повеќе да се занимаваме со симптомите на проблемот, туку мора да се зафатиме со самиот проблем, а самиот проблем е капитализмот. Спомна сега, ние не се замараме премногу со ете таа големата слика и ова ние може да биде и ние луѓето цивилизацијски, бидејќи ете 30 години знаеме тоа, или ние македонците. Али ајде да се задржиме тука на ние македонците. Од една страна, особено во последниве години, последниве декади, две, сме доста бомбардирани со наративот околу нас како папокот на светот и така натаму, меѓутоа во исто време не делува дека се гледаме како дел од глобалната и климатска катастрофа. Дали ја имаме интернализирано таа филозофија на паланката, така да иако се гледаме како центар на светот, нас нема да не афектира, да афектираат климатските промени или можеби поради тоа што немаме излез на море, па нема да имаме цунами. Меѓутоа делува дека дефинитивно се немаме соочено со тоа дека веќе сме се соочиле со последици на климатската катастрофа. Само да се подсетиме на Ченто пред неколку години. Тоа секако не е резултат само на климатските промени, туку и на инфраструктурата во градот, просторното планирање, односно јавните политики. Како според тебе да се соочиме со непријатната вистина, еве да речеме во ова едно конзервативно општество како нашето, и што после тоа? Да, значи, ние веќе се соочуваме со климатските промени, ги спомна поплавите, значи, природните непогоди ќе станат се почести и се по-радикални. Значи, и ние, она, веројатно, најконкретен случај со кој се соочуваме ние како држава со климатските промени, иако не сме се уште, многу земји се далеко по-драстично погодени веќе од нас, но не дека ние не сме воопшто погодени. Значи, ќе го спомнеме Преспанското езеро, кое ни умира пред очи. И сега, има една чудна ситуација. Ние веќе во скорешното минато се соочивме со една ситуација каде што нас не умираше езеро. Зборуваме за Дојранското езеро во доцните 80-ти години и тој проблем со текот на времето до 2002 година беше решен. Но јас памтам дека тогаш реакцијата беше сосема поинаква на оваа ситуација со Преспанското езеро. Додека тогаш имаше силна реакција во јавноста, едноставно неприфаќање на фактот дека може нас да не исчезне цело езеро, да го изгубиме, сега некако премногу ноншалантно се третира темата, а Преспанското езеро умира, иако тоа меѓу причините што се наведуваат се и климатските промени, и тие се силна причина за проблемот, но едноставно луѓето не сакаат да се занимаваат со тоа. И сега, зошто луѓето, дури истите луѓе кои пред 30 години, по старите, по возрастните, пред 30 години интимно го чувствуваја проблемот на Дојранското езеро, иако не живеја во Дојран, сега не реагираат исто на проблемот со Преспанското езеро. Тоа е, бидејќи во овие 30 години, меѓу другото, капитализмот си ја вршеше својата работа и онај дух на грижа за другото, тоа друго да биде останатите луѓе, природата, едноставно е изедено од егоистичкиот дух на капитализмот, каде што само ти си важен.
никој друг, ништо надвор од тебе и твоето потесно семејство. Ние убаво забележа дека од една страна мислиме дека некои од нас мисла дека сме центар на светот, а од друга страна мислиме типично паланечки дека светските работи нас не засегаат. Тоа може да го видиме како не само околу климатската криза, туку и околу пандемијата. Коронавирусот во Македонија не излезе од Македонија како проблем, туку дојде од светот. Ние не сме изолирани од светот, ние да сме на Марс, а останатите на Земјата. Така што, она што е проблем на Земјата, е проблем и наш. И ние со работата против климатската криза си го подобруваме истовремено и собствениот живот, но ја подобруваме и шансата на човештвото да се справи со овој проблем. И сега, овде преминавме на еден аргумент кој за типичниот граѓанин сензибилизиран од капитализмот е незамисливо. Како ти самиот да се идентификуваш со целото човештво и да мислиш и да следните генерации. Но едноставно мора да се спротиставиме на вредносниот систем на капитализмот, бидејќи вредносниот систем на капитализмот го вади најлошото од нас, а не најдоброто. Ние, како луѓе, вредиме многу повеќе, имаме повеќе во нас од она што доминантната капиталистичка пропаганда не убедува да веруваме за себе. Здраве, значи зборуваме за индивидуална лична трансформација и за системска. Како се поврзани една со друга, што произлегува од што? Например, еве од секојдневни разговори, да, и нели она постојано и пазарот и медиумите и културните конгломерати генерално најмногу што притискаат е да притискаат да ние дома рециклираме, да не користиме пластични кесиња, не знам што, а нели не ги дираат, не ги допираат на многу поголемите загадувачи. И сега да речеме во редовен разговор луѓе кои што зборуваат дека би прифатиле лична трансформација, меѓутоа не можат да го замислат функционирањето на општеството и на економските системи доколку не постои нафтената индустрија, да речеме, како гранка, и што ќе се случи со нели тие милиони луѓе кои што се вработени во тоа, каква е таа трансформација. И едно друго прашање во контекст на ова, бидејќи зборуваме за некакви вредности контра вредностите поставени од капитализмот, дефинитивно треба да зборуваме за некаква култура на солидарност, соживот, конвивијалност, тоа што би го рекле присташите на теоријата за одраст. Дали конвивијалноста е услов или резултат на системската трансформација? И ова као индивидуална и системска, знаеш? Да. Да, значи поврзани, треба да се посматра тие работи некако исклучиви едни на други, туку да се надоврзуваат. И тоа е многу клучно да се свати. Например, индивидуалната промена. Индивидуалната промена е клучна, бидејќи тука кога човек прави промени во собственото однесување, не жртвува нешто. Тоа е многу клучно да се свати. Туку добива работи. Например, она која ќе реши, иако има сосема функционален автомобил и не му е економски проблем да ја вози колата нон-стоп до работа и назад, која ќе реши човек да премине на возење точак. Тој не губи, не прави жртва, туку добива. При тоа добивката е најмалку финансиската, иако е таа исто така важна придобивка. Наместо да се малтретира и стресира во сообраќајот, дури оди на работа со гужвите, тој едноставно ќе рекреира до работа одејќи.
И сега гледайте, ова е многу важна добивка, која капитализмот не ја вреднува. Значи, рекреирањето и личната благосостојба која не е платена со пари. Така што, индивидуалните промени значат дека добивате нов живот во себе, одеднаш ќе се почувствувате кога ќе почнете да ги правите тие промени, одеднаш ќе се почувствувате повторно жив. Една промена кај вас ќе бара желба, ќе создава желба да премините и на друга промена, и вие ќе го добиете она што е највредно кај луѓето, значи стремежот за подобрување. И одеднаш буквално ќе се почувствувате жив. Но што доколку таа трансформација се случува, меѓутоа паралелно со неа, не добиваш никаква инфраструктура, многу побрзо и полесно на работа стигнуваат тие со автомобили и така натаму, побезбедни се или не знам што. Но, едноставно, ние се наоѓаме во момент каде што сето ова е недоволно и не може ни подразно да доведе до спречување на климатската криза. Значи, и не може и не смее ова, индивидуалните промени да се третираат како изговор да не се конфронтира капитализмот, да не се конфронтира системот. Значи, цело 100% од населението на една земја да премине на еколошка потрошувачка е недоволно за да се спречат климатските промени. И тоа значи дека мора да се спречи капитализмот да не одведе во провалија. Од друга страна, ако се концентрираме само на системските промени, а ние си продолжуваме во животот да си тераме по ист начин, тогаш ја имате дискрепанцата помеѓу нормативното и реалното. Например, промените кои ќе се спроведуваат нема да има доволната поддршка или ќе биде поддршката со половина уста, што се прави, ќе се чувствува дека тоа е некаква жртва која се бара од нас, некој ќе престане да... Репресивно може да... Да. Така што едноставно мора истовремено да се тераат и индивидуалната и колективните промени. Здраве, последно нешто што би сакала ја вака да те прашам. Знаеш што, ние за многу кратко компресирано време, да речеме за 20 и 30 години, колку е независна Северна Македонија, имавме, мислам, прилика да видиме голем дел од широкиот диапазон на проблеми и неволи што ги носи неконтролираниот и воопшто капитализмот. Значи имаме криптофашисти, конзервативци, имавме прифатливи, пристојни либерали. Меѓутоа, заедничкото за нив е што своите два различни наративи повторно ги бутка под наративот на раст, на големите ветувања за македонците, дека ќе имаат многу поголеми плати, дека ќе можат да идат на одмори, да си купат кола, не знам што, додека на не знам колкав процент од населението извршител им виси на врат за неплатени сметки за вода, да речеме. Дали она што не чека е некаква хорор верзија на ова што го живееме во последниве 20 години? Или можда она што се случува во Америка? Или може би можеш да видиш нешто поведро за нас? Активистите кои што се бават со, како се вика, environmental justice, особено во Латинска Америка, се најубиваните активисти во историјата на човештвото и секоја година, како што броиме убивани транс луѓе по улиците, имаме body count од environmental activists кои што се убиени, бидејќи очигледно се работи за малку подлабинско разбирање на проблемот со климатските промени и за моќта на активистите кога ќе дојдат до активно и мобилизирано население.
Што ти можеш да видиш од ова за нас, бидејќи да те подсетам, зборуваме за невозможното. Ја и ти дискутираме нешто што си рековме предходно дека ќе го дискутираме без да ги имаме предвид сите проблеми кои што ги има едно вакво општество, дисфункционални институции, дисфункционални институционални процеси, окупирана држава и нели се уште кусурот од тоа. Дали на вистина можеш да замислиш поинаква иднина? Секако со замислувањето на поинаквата иднина за нашето општество, нормално зборувам за давањето на нашиот придонес и кон глобалната слика. Морам да го спомнам ова, пред 2-3 години, кога се почна муаветот со гасоводот на водно, воопшто со воведување на природен газ, уште еден трик, нели, на гринвошингот на капитализмот, бидејќи се станува збор за исцрпување на земјата од некакви ресурси. Ние институциите македонски се бореа против граѓаните кои што покажаа многу поголема свест од нив за воведување на гасификација со антиципирање дека тоа би било завршено во 2025, мислам, а во 2028 година истекува карбон буџетот на Европска Унија, кон која ние нели се стремиме да станеме членки. Повторно е оваа дискрепанца, пак сме ние центарот на светот, евроатлантски, глобален север, се тоа, а со постапките и со институциите и со регулативата која што ја воведуваме, воопшто не окажуваме тоа. Дали мислиш дека имаме никаква перспектива? Да, ние зборуваме тука за нужност од проблематизирање на капитализмот во земја во која капитализмот се зема здраво за готово. Но, бидејќи сме паланка во однос на пратењето на светските трендови, ние не сме свесни колку во светски рамки се повеќе се проблематизира капитализмот, бидејќи се испробано како начин на решавање на проблемот и сега се доаѓа до суровата вистина. Системот е проблемот, а не нешто што може лесно и брзо да биде сменето со најмалку замарање од страна на обичните луѓе или институциите. Од друга страна, ете, спомна еден многу важен податок дека ни светот се убиваат екологисти. И сега, од онаа свест која во Македонија се има за екологистите, е дека тие се занимаваат, сакаат мачки, кучиња, се грижат за нив, сакаат почист воздух, нешто во зелениот нешто. Да, зелениот повеќе. И сега клучното прашање е зошто некој би се зафатил да убива некој што сака мачки, кучки. Не сваѓате, нема логика. Нема логика бидејќи тоа не е екологијата денес. Екологијата е борба за сопствениот живот. Екологијата не е она што во Македонија се мисли, нешто што можат да се го дозволат луѓето кои имаат повисок животен стандард, туку екологијата е борба за зачувување и подобрување на животот на луѓето кои се сиромашни. Значи, например, која ќе, например, земете ја поплавата, се случува поплава. И сега, обично, значи, не ги погаѓа климатската криза подеднакво сиромашните и богатите. А кога ќе се удри поплава, таа удира во подрачја кои богатите не живеат таму бидејќи има доволно пари да си купат куќа на друга позиција која нема да биде склона да биде поплавена. Прва работа. Втора работа, дури да се погоди во тоа подрачје да бидат поплавени куќа на богати луѓе и куќа на несиромашни, туку просечни граѓани, тогаш богаташот после поплавата ќе се изгради нова куќа, а средностоечкиот граѓанин, средносуитуираниот граѓанин, со платен, со земена куќа изградена на кредит, тој не само што нема да има дом, туку тој ќе има кредит за враќање. Не сваѓате? Така што не е исто
во која економска позиција сте во системот. И тука не зборуваме за екологија која е нешто различно од борбата за социјална правда, туку за екологија која е составен дел од борбата за социјална правда. Не е проблемот со климатската криза дека ќе биде уништена земјата. Не е проблемот ниту дека ќе биде уништено човештвото. Туку проблемот со климатската криза е дека животниот стандард и квалитетот на животот на милиони, па и милиарди луѓе, посиромашни, драстично ќе се влоши и огромен број на луѓе, главно сиромашни, ќе бидат оние кои ќе бидат и директни жртви. Така што, ние во овој момент со цела наша конзервативност и врзаност за препукување по партиска линија, ние имаме нужна потреба да го адресираме проблемот што лежи во коренот, а тоа е капитализмот. Иако луѓето кај нас не се навикнати да разговараме за капитализмот. И второ, нас ни треба голема промена на сфаќањето што значи борба за еколошка правда. Борбата за еколошка правда е нужно врзана со борбата за економска правда. Супер. Здравко Савески, автор на текстот «Кон зелената економија на иднината», ќе биде објавен наскоро. Се обидовме малце по-другарски да збориме на оваа тема, бидејќи текстот ќе го прочитате, ќе ви отвори многу чакри и ќе ве забали на многу места. Знаеш што, во контекст на нашето општество, мислам дека имаме некој материјал на кој што можеме да се ослониме. Борбата против рудниците на југоистокот, сите заедници, локални заедници кои што учествуваат во моментов во борбата против малите хидроцентрали низ Македонија. Многу често главната мобилизација, барем сега во емпириските истражувања на Елинор Остром и други, многу често главната мобилизација доаѓа од жени или од маргинални, како се викаат, индиженес, автохтони заедници. Може би и кај нас тоа ќе дојде од Скопје, ни не делува дека така ќе биде, иако можеме да бидеме задоволни со доста локални иницијативи кај нас. Проблемот е веројатно да се окрупни сето тоа и да се изврши поголем импакт на политичката и економска устроеност на нашето општество. Фала ти, Ептени, се надевам дека си задоволен од овој разговор. Да, дефинитивно. И јас она што би сакал да кажам е дека ја разбирам летаргијата и пасивноста на голем број луѓе, вклучително и оние што беа активисти, но едноставно во овој момент ние го немаме луксузот да бидеме апатични и да бидеме летаргични. Туку ние се соочуваме со ситуација каде што влогот е огромен, незамисливо голем, и во таа ситуација ние едноставно е неодговорно да стоиме настрана. Така што мора и да обмислуваме и да делуваме за да си ја подобриме ситуацијата колку што може подобро, и ќе завршам со она. Во овој момент да се биде реален, значи да се замислува невозможното, и тоа невозможно да се прават напори да стане реално. Тука и ќе го завршиме овој разговор. Фала ти, Ептен, уште еднаш здраве. Исто поздрав.